блокада на евроинтегративните процеси во престојните 3 месеци? И второто прашање, по вчерашната ваша изјава реагираше когато односно кажа дека има недоволно разбирање на одлуките на Европскиот суд за човекови права и мешање во внатрешни работи. Да, еве, ќе се реферирам најпрви на второто, па потоа и на првото прашање. Јас навистина жалам што новиот министер во Министерството за надворешни работи, источен сосед, заборава дека сепак добрососедските политики се темелна вредност на европските вредности. Без разлика дали е некој дел од Европската унија, а некој е надвор од Европската унија, сепак ние сме партнери во најголемата алијанса, заедница во човештвото, а тоа е НАТО заедницата. И ние таму ќе продолжиме да функционираме и ние ќе останеме тука, но и нашите сограѓани ќе останат таму каде што се во Бугарија. Наша цел е да градиме добрососедски односи, но кога станува збор за вистината, тогаш сме тука истата да ја коментираме и доколку промената на уставот не е директно мешање во внатрешните работи на една суверена и независна држава, тогаш навистина не знам што е тоа. А исто така, јас би се повикал на меѓународното право, Конвенцијата за заштита на правата на заедниците, и тука не можам да одбегнам да го коментирам правото на македонската заедница во Бугарија, која што се темели на 14 пресуди од Судот за човекови права, да го реализира, и тука треба ние сите како граѓани да дадеме поддршка на таа македонска заедница во Бугарија, која што за жал во 21. век во земја членка на Европската унија не може тоа право да го оствари. И тоа нема никаква врска со внатрешните работи, тоа се темели исклучиво на резолуцијата за заштита на човековите права, чиј што ратификатор е и нашиот источен сосед и наш партнер во НАТО алијансата. Што се несува до првото прашање, иднината и втората стратешка цел на државата и на нас како влада е полноправно членство во рамките на Европската унија. Ние не сме како некои поранешни политичари, тоа да го гледаме како екзибиционизам, кариеризам и нешто кое што представува сосема спротивно од очекувањата и интересите на граѓаните и заштита на националните интереси на граѓаните, така што македонските граѓани и државата во целина очекуваат вистински пат кон Европската унија, нешто што го очекуваме повеќе од 2 децении, кој што ќе се темели на копенхагенските критериуми, на систем базиран на заслуги, исто тоа што го добија ни помалку ни повеќе сите оние земји членки кои што пристапија, а не на билатерализација и решавање на билатерални спорови. Не смееме да дозволиме европската иднина да биде зависна од решавање на билатерални прашања кои што немаат никаква врска со 21. век, туку се поврзани со нешто што се случувало во средниот век. Во однос на интерпелациите, затоа што најави 3 месеци за во наредните 3 месеци можна деблокада. Видете, можна деблокада може да се случи и заутре. Тоа не зависи од нас. Тоа зависи од некои други фактори. А јас не би го коментирал амбасадорот Рока, сепак многу го почитувам како искусен дипломат и мислам дека тоа разјаснување на вашата дилема може директно од него да ја добиете. Во однос на интерпелациите за членовите на Судскиот совет, но и предлогот за разрешување на Коцевски, постојано има обвинувања од СДСМ дека ова е упад во судската власт. Ве колебаат ли овие обвинувања на опозицијата во планот на овој начин да се реформира судството? Мојот став го знаете, поврзано со тоа прашање, дека последниот браник и цврст штит во моментот на поранешната влада, на СДСМ и ДУИ, се дел од судиите и дел од обвинителите, меѓу кои е именуваното лице за кое што вие сега зборувате. Најголемиот дел, би рекол, 95% од обвинителите и судиите се луѓе кои што честно си ја работат својата работа, кои што обвинуваат според закон и устав, судат според закон и устав, но за жал има и такви кои што останаа да бидат партиски измеќари и кои што ценат дека кога ќе ја облечат токата, наместо да заборават на партиските привилегии и оние кои што ги предложиле таму, тие се уште се верни слуги на истите кои што на времето, бидејќи такви се законите и процедурите, ги предложиле да бидат таму каде што се. Посебно би го потенцирало однесувањето на еден обвинител
од пред неколку дена, кој што одлучи наместо да биде обвинител и заштитник на владењето на правото и правдата, да биде верен слуга и измеќар на една партија која што беше долги години на власт и дел од коалицијата во поранешната влада. Премиере, кога ќе се одржи седмицата на Економско-социјалниот совет? Синдикатите постојано бараат за раст на платите. Каква е состојбата и што очекувате и што ќе се случи во следното? И јас како граѓанин барам раст на платите и граѓаните и работниците заслужуваат раст на платите. Што се однесува до одлуката за минималната плата, очекуваме да работодавачите и работниците постигнат договор и секој договор кој што тие ќе го постигнат, ние како влада ќе го поддржиме. Предлогот кој што го слушнав од еден од представниците на работниците, конкретно председателот на Сојузот на синдикати на Македонија, се разликува од оној предлог од пред неколку месеци, кога оваа влада беше избрана како влада, не почека ниту една недела да биде избрана, излегува со предлог од 400 евра минимална плата. Сега кога видува дека законски ќе дојдеме до 400 евра, се бара плата минимална од 500 евра. Еве, јас велам, ни 500 не се доволно, може би треба 1000 да биде, може би треба 2000. И тука немам никаква дилема. Јас апсолутно сум работник, како и сите други работници, и сакам да имаме сите ние поголеми плати. Но ќе ве потсетам. Меѓународниот монетарен фонд и Светска банка инсистира на зголемување на старосната граница за пензионирање. Ние одлучивме да ги заштитиме правата на работниците и граѓаните и тоа да не го правиме. Меѓународниот монетарен фонд и Светска банка бараа зголемување на прагот на данокот на додадена вредност. Ние одлучивме да го штитиме стандардот на граѓаните и да застанеме во одбрана на стандардот на граѓаните. Влеговме во безмилосна борба со оние кои што се богатат на грбот на граѓаните, трговците, дистрибутерите и ланците, трговските ланци, кои што каде што ги ограничивме маржите и на дистрибутивната маржа и маржата во малопродажба. Понатаму, 250 милиони евра обезбедивме за стопанството најефтин во Европа кредит со каматна стапка од 1,95%, за да бидат зачувани работните места и да се создадат и да се креират нови места работни. Мене ме радува фактот што од тие 250 милиони информациите кои што ги добивам, проектите кои што нашето стопанство генерира веќе се до половина милиарда дојдени. И наместо 5.000 нови работни места, веќе сме до 10.000 нови работни места. Во јануари 5% расте извозот. Во 2024 држава сме со најголем број странски инвестиции по глава на жител на Балканот и меѓу трите во Европа. Понатаму, имаме раст на туризмот од 4,4-4,7% во јануари месец, односно број на ноќевања и број на туристи. Имаме за 8,5% поголеми приходи, за 3,5% помали расходи во буџетот во јануари месец. Имаме раст на кредитирањето од 11,7% во јануари месец. Двоцифрен раст, од кој што 13% е за индустријата, а се уште не почнале да се користат унгарските средства и така натаму и така натаму. Ние како влада ќе сториме се да обезбедиме вистински услови за водење бизнис, а тоа подразбира честна работа, борба против криминалот и корупцијата и се што е во интерес на граѓаните согласно законот и уставот. Да сумирам, тоа што ќе го договорат работниците и работодавачите, ние ќе го почитуваме. Во меѓувреме имаме јасен закон и ќе постапиме согласно закон. А дали ќе биде од април, не само за платите, дали ќе биде од април 400 евра минималната, како што ќе беше најавено дека од април? Да, согласно законот, ако нема поинаков договор помеѓу работниците и работодавачите, таа ќе изнесува според последните информации кои што ги добив околу 24.400 денари, така нешто.
Премиере, го прашавме и неговата екселенција амбасадорката Агилер, дали као влада или како премиер имате причина зашто на фатни вниманиме е одбиена визата? Па сега би било многу непристојно јас нејзината екселенција амбасадорката Ангела Агер да ја надсинхронизирам тоа што е поврзано со процедурите на издавање виза на американската администрација, многу фино ви објасни. И само едно кратко прашање, когато на претходниот теми, дали веќе се дискутира за новите имена кои што би можеле да бидат на местото на членовите на Судскиот совет за кои што се гласа? Не, ние не влеговме во ова затоа што имаме однапред спремените втерчиња во кои што се наоѓаат имиња, како тие што беа во речици на Бихачка, ние влеговме од принципиелни причини бидејќи вие граѓаните им дадовте доверба помало од 2%. Премиере, вчера и денес споменавте дека А и последните случувања за избор на вршител на должноста председател на Врховниот суд, името кое што избрано, уште е дополнителен мотив овие членови на Судскиот совет да бидат разрешени. и вчера и денес споменавте обвинител од чие што однесување сте шокирани. Може ли да ни откриете за кој обвинител станува збор и дали пријавите во соодветните институции за да се покренат постапки за тоа? Јас сум сигурен дека вие новинарите точно знаете за кое име станува збор и очекувам тоа да биде во насловите на вашите соопштенија. Ваше ветување беше инвестиции во образованието и На подобрено. тој што му стоеа на ушка, на една слика. Најавивте инвестиции во образованието и подобрена инфраструктура, што се презема на тој? Апсолутно, образованието е наш главен фокус и наша главна цел. Во моментот се градат 7 училишта, уште неколку се реконструираат, продолжуваме да инвестираме во образованието. Пред неколку дена имав состанок со министерката за образование. Ќе направиме реевалуација на проектите кои што се поврзани со изградба на зградите на двата факултета ФИНКИ и ФФК. Очекувам оваа година да биде распишан тој тендер, очекувам да биде распишан тендерот за изградба на кампусот Мајка Тереза, така што образованието е нешто кое што представува за нас на вистина една голема и значајна инвестиција. И со задоволство можам да кажам, пред овој настан добив информација од страна на пратеникот Александар Велјановски од Тетово дека општествено одговорна компанија ќе го донира реконструирањето на гимназијата Кирил Печиновиќ во Тетово и набргу таа донација ќе биде ставена на дневен ред на Советот во општина Тетово, така што уште една неправда од минатото ќе биде исправена. Само кратко седмицата на Економски и социјален совет кога да се одржува? Па во најскоро време. Еве, ќе разговарам со министерот за економија и труд, ќе гледаме во втората половина од март месец да ја одржим. И само кратко, ако може за вториот јавен повик за парите за општините, како се одвиваат работи? Таму е одлична сега состојбата. Повеќе од 340 веќе проекти се стигнати од 51 општина. Очекуваме таа бројка да надфрли и 400, зашто не и 450. Во првиот повик имавме проекти во вкупна вредност од 72 милиони евра, без оние средства кои што отидоа преку Министерството за транспорт. Сега имаме 15 милиарди денари, 250 милиони евра. Секој ден сме присутни на некој нов проект. Ве поканувам во сабота во Студеничани, таму почнуваме еден голем проект, тоа е за 2 дена од денеска, така што на цела територија, како што ветивме, без разлика на градоначалникот дали е од опозицијата или од власта или е независен, ние имаме цел и намера да инвестираме на цела територија на државата. Благодарам. Убав ден.